Утре на програмата ќе бидат натпреварите од 22-то коло на првата женска фудбалска лига, во кое коло Кочани на домашен терен ќе го пречека лидерот и нов шампион Скопје. Повеќе од јасно е преголемата разлика во квалитетот и шансите за изненадување се минимални, бидејќи Скопје е повеќе од апсолутен фаворит за свое 21-во сезонско славје и нови три бодови. Во македонска Каменица ќе се одигра дерби натпревар меѓу Каменица, САС и Статов. Рударките го имаат петото место со 36 бодови и ќе бараат триумф за да го сочуваат истото, додека пак и Статов е трет со 44 бодови и ќе го напаѓа второто место, каде што е Тиверија Брера со бод повеќе. Токму Тиверија Брера ќе гостува во Битола, каде ќе игра одново против Топ Гол. Струмичанки се апсолутни фаворити за трите бодови, а овие две екипи се соочи и во средата, кога во полуфиналето од Купот на Македонија со 1-6 славеше Тиверија Брера за влез во финалето. Јасно е дека трите бодови ќе одат во Струмица. Речица на домашен терен ќе го пречека Вардар во неизвесен меч за трите бодови, додека пак во Тетово ќе се одигра мечот меѓу Љуботин и АС Юнајтед, каде под прашалник е домашниот тим со каков состав и со кои фудбалерки ќе настапи против струшкиот тим.